После ратификацијата на договорот од Преспа и промената на името од Република Македонија во Република Северна Македонија, настанаа тензии помеѓу двете северни републики, Северна Македонија и Северна Кореја. Тага, болка и бес. Така може да се опише состојбата на улиците на Пјонгјанг во Северна Кореја. Народот масовно излезе на протести против крадењето на севернокорејскиот идентитет од страна на Северна Македонија. За јазикот сѐ е океј. Знаат дека не можеме да научиме. И централните вести се занимаваат со оваа тема. Мора да престане ова крадење на севернокорејската историја од страна на Северна Македонија. Засега зборуваме само со зборови и факти, но иако тие не се доволни за владата на Република Македонија, ќе мораме да ја искористиме нашата нуклеарна бомба. Само да ја лоцираме на картата Македонија.